За мене е привилегија и чест да бидам кандидат за пратеник на листата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на коалицијата за промени од изборната единица 4. Она што ми дава храброст и верба дека работите во нашата татковина може да се променат на подобро е програмата Промени за нов почеток, да ја вратиме средната класа. Ние младите најсилно ги осетивме погубните политики на оваа власт. Може би не сите млади или оние што имаат членски книшки од ВМРО ДПМН, но фактот дека 230.000 првенствено млади луѓе ја напуштиле земјата, а дури 75% млади луѓе се изјасниле дека својата иднина ја гледат во друга држава е поразителен. Во оваа прилика сакам да им се обратам на младите кои се плашат и кои не гледат перспектива во нашата татковина. Ние младите сме еднината на нашата држава и токму затоа во нашата програма акцентот е ставен токму на мерките со кои младите ќе дојдат полесно до вработување и ќе овозможат подобри услови за живење и студирање. Овие мерки се реални и остварливи и се подпираат на искуства на европските и светските развиени земји. Во оваа прилика ќе набројам само неколку мерки од проектот Гаранција за млади, со кој ќе се ослободат од плаќање на социјални придонеси сите работодавци кои ќе обезбедат прво вработување на млади лица до 29 годишна возраст во период од 1 година под услов да ги задржат најмалку 2 години. Ќе го субвенционираме вработувањето на невработени млади лица до 29 години со месечна финансиска поддршка во време од 6 месеци со обврска работодавецот да ги задржи уште 18 месеци. Ќе спроведеме програма Летна пракса, која ќе овозможи пракса на студентите во летните месеци во координација со универзитетите. Ќе обезбедиме и финансиска поддршка за проекти кои ќе обезбедат вработување на млади од помалите градски или селски средини. Ќе се укине екстерното тестирање како проект што буди голем револт кај учениците, родителите и наставниците. Наместо тоа, оние училишта кои по своите резултати ќе бидат во најдобрите 10%, ќе добијат право на своите свидетелства да отпечатат звездичка како училишта со надпросечни резултати. Секој ученик од тие училишта ќе добие екстра бодови за упис во следната фаза на образование. Ќе воведеме државна квота за бесплатно студирање на најдобрите матуранти. Секој студент ќе добие електронска картичка за студентски поволности, бесплатен јавен градски превоз, попусти за исхрана, концерти, театар и спортски настани. Ќе се изгради студентски град во Скопје, како што доликува на голем универзитетски град, но и ќе се модернизираат постојаните студентски домови. Со квалитетна образовна политика ќе го вратиме ученикот во фокусот на вниманието, со тоа што наставниците ќе ги ослободиме од административни обврски. Ќе се залагаме наставникот да работи со младите и да ги развива нивните таленти. Нашата програма нуди уште многу мерки за квалитетно образование, за враќање на вистинските вредности во него. Почитувани млади мои пријатели, почитувани граѓани, доста ми е секој ден да слушам како ние не сме имале програма, како нивната програма имала повеќе страници, како била проверена, како требало да се направи разлика. Ама веќе, доста е. Не подценувајте и не лажете. Според мене, само слоганот се го трефнале. Навистина има разлика, господа од власта, и тоа голема. И уште обвинувате дека сме напаѓале. А што сакате вие? Сакате да ви ракоплескаат? Сите да веруваат во силни бројки? Никој не ја чита вашата програма, господине Груевски. Премногу е голема. Но реалноста е дека стравот е голем од вас и вашиот режим. Младоста ми дава енергија секогаш да бидам присутна секаде и да бидам блиску со граѓаните. Од ова место ветувам дека ќе се борам до крај. Зборувам од срце, искрено, онака како што им доликува на младите кои немаат сгрешено никому. Почитувани граѓани, дозволете ми од мое име и од името на општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз од општина Босилово да ви ги честитам великденските празници со најубави желби за здравје, среќа и успех во вашите домови и во домовите на вашите најблиски. Сосема за крај ве повикувам на 27 да излеземе на избори, да одлучиме за нашата иднина. Гласајте за бројот 3 на председателските избори за Стево Пендаровски и бројот 1
за парламентарните избори, за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата.